Летово со понудина богат избор од сезонско овошје и зеленчук на зелените пазари. Најзастапен зеленчук е краставицата, младиот компир и зелената салата, доматите и пиперките, додека од овошјето најбарани се праските и кајсиите. Продавачите задоволни, велат дека цените не се многу високи, но сепак луѓето купуваат по 1 килограм, додека купувачите, како што велат, делат онолку колку што им е потребно од својот буџет за купување на свежи производи. Имате ли муштери вака по Савајле? Има, да. Задоволни ли сте? Може да се рече, да. Муштери гледа што е, само прамо абети никој ништо не купува. И што највеќе купуваат? Добро, овошје сега претежно. И цветиња, и едно, друго, и така, да. А купуваат све, купуваат кајсија сеја за правење, купуваат пипер, патлиџан, салати за дома. Претежно си ода пипер, патлиџан, тоа. Ова е малку десерт, и не скап. 25 денари кајсија, тоа амин пубово. И покре студената зима и врнежлива пролет. Зеленчукот е со одличен квалитет, има богат род кој влијае за соодветни цени на пазарите, велат продавачите. Меѓутоа, најбаран производ на зелените пазари денес беше овошјето. Кајсиите, чија сезона е на самиот старт, главно е со добар квалитет и род. Додека праските ги има во големи количини оваа година во нашата држава, а држа цена од околу 40 денари за килограм. Производителите, но и продавачите на скопските пазари главно се задоволни од побарувачката.